Почитувани, министерот за задолжување Тевдовски ја задолжи Македонија со нови 76,3 милиони евра со последната аукција на државни хартии од вредност. Само по овој основ досега речиси четврт милијарда евра беше задолжена Македонија. Замислете, четврт милијарда евра, а фајде од тоа нема никакво за граѓаните и за државата. Ако на овие четврт милијарда евра се додадат 177 милиони евра стопени девизни резерви, резултатот на расипништвото на СДС за овие 3,5 месеци е 420 милиони евра. Тоа се 3,7 милиони евра дневно потрошени пари. Дали овие пари се наменети за покривање на неспособноста на владата за водење на економијата? Дали овие пари се наменети за корумпирање на гласачи пред локалните избори? Дали овие пари завршија само на задоволување на раскошот и луксузот на министрите во владата? Граѓаните сето ова ќе го казнат и ќе застанат на патот на расипништвото. Граѓаните на изборите на 15 октомври ќе ја изречат казната за целокупната неспособност и неодговорност на владата на СДС. Колку порано, толку подобро за Македонија и за народот. Благодарам.